Тогаш Исус навинов ги свика синовите Рувимови и Гадови и половината од Манасиевото племе и им рече: «Извршивте се што Мојсе Господовиот слуга ви заповеда и ме послушавте во се што ви наредив. Не ги оставивте своите браки и покрај долгото војување до денешниот ден и ги вршевте верно заповедите на Господа својот Бог. Сега Господ вашиот Бог им даде мир на вашите браки, како што им беше ветил. Вратете се сега во своите шатвори во земјата што ви ја даде Мојсе Господовиот слуга. Во наследство од онаа страна на Јордан, само внимавајте да ги исполнувате заповедите и законот што ви го даде Мојсе, Господовиот слуга, да го љубите Господа својот Бог, да одите секогаш по неговите патишта, да ги чувате неговите заповеди, да се држите покрај него и да му служите со сето срце и сета душа, и Исус ги благослови и ги отпушти». А потоа тие се вратија во своите шатори. Мојсеј и беше дал на едната половина од Манасиевото племе наследство во Васан, а на другата половина Исус и го даде среде нивните браќа западно од Јордан, отпуштајки ги во нивните шатори. Исус ги благослови и им рече: «Вратете се во своите шатори со големо богатство и со многу добиток, со сребро и со злато, со бронза, со железо и со обреки во изобилство, и поделете го пленот од своите непријатели со своите браќа». Се вратија Рувимовите синови и Гадовите синови и половината од Манасиевото племе. Си отидуа од Израелевите синови во Сило, во Хананската земја, да тргнат за Галатската земја во своето наследство, што го зазедува, како што им заповеда Господ преку Мојсеја. Кога стигнаа до Јорданското подрачје во Хананската земја, Рувимовите синови, Гадовите синови и половината од Манасиевото племе подигнаа жртвеник при Јордан, голем жртвеник што се гледаше оддалеку. Израелците чуја како што се зборува: «Еве, Рувимовите синови, Гадовите синови и половината од Манасиевото племе подигна жртвеник спроти Хананската земја при Јордан на израелската страна». На тоа се собра седа заедница на Израелите синови во Сило за да тргнат во бој против нив. Израелците им ги испратија на Рувимовите синови и на Гадовите синови и на половината од Манасиевото племе Финес, синот на свештеникот Елеазар, и со него 10 кнезови, по еден родовски главатар од секој Израелево племе. А секој од нив беше главатар на татковиот дом меѓу илјанници Израелеви семејства. И кога тие дојдоа при Рувимовите синови, при Гадовите синови и при половината од Манасиевото племе во Галатската земја, им рекоа: «Еве што вели за вас сета Господова зеница, што значи престапот што го правите против Господа, Израелевиот Бог, зашто се одвративте денес од Господа и подигнувајки жртвеник, зашто се збуните против Господа? Зар не вие доста злосторот од Фегор, од кого уште не се чистивме до денешен ден и заради кого дојде помор врз Господовата земница? Ако денес се одвртувате од Господа и ако се буните денес против него, неќе ли се излее утре неговиот гнев на сета Израелева земница? Или вие може би нечиста земјата на вашето наследство, тогаш преминете во земјата на Господовото наследство во која е Господовото престојувалиште и земете дел меѓу нас, ама не бунете се против Господа и не бунете се против нас, издигајки си жртвеник покрај жртвеник кот на Господа нашиот Бог. Не направи ли грев сам Ахан за Риниот син, за Херемот, па гневот падна на сета Израелева земница, зар не умре заради својата кривица? Тогаш одговори Рувимовите синови, Гадовите синови и половината од Манасиевото племе, велики им на Израелевите главатари: «Бог, Господ, Бог, Бог над боговите, Господ знае, Израел знае. Ако тоа беше побуна или престап против Господа, нека ние скрати својата помош денес. Ако го подигнавме жртвеникот за да се одвратиме од Господа и за да принесуваме жртви, паленици, лебни приноци и помирителни жртви, тогаш Господ нека ни суди. Тоа го направивме од грижа и страф и рековме: еден ден вашите синови ќе им речат на нашите што ви е земничко со Господа Израелевиот Бог. Зар Господ Рувимови синови и Гадови синови не ја стави меѓу вас и нас нашата меѓа Јордан? Вие немате дел во Господа и така вашите синови би можеле да направат нашите синови да се одвратат па да не го почитуваат Господа. Затоа рековме да подигнеме жртвеник, но не за паленици, ниту за жртви, туку за да биде сведоштво меѓу нас и вас дека сакаме да му служиме на Господа да со наши жртви и со наши благодарности, така да не можат никогаш вашите синови да им речат на нашите: немате дел во Господа. Ако некогаш би ни рекле нам и на нашите потомци, би можеле да одговориме: погледајте го обликот на Господовиот жртвеник што го подигаа нашите татковци, не за паленици, ниту за жртви, туку за сведоштво меѓу нас и вас. Ни на крај на паметот не ни е мислата да се буниме против Господа и да се одвратиме од него, подигајќи жртвеник за паленица, за лебни приноси и жртви, освен жртвеникот на Господа нашиот Бог, што е пред неговото живеалиште». Кога свештеникот Финес, кнезовите на собирот и главатарите на Израелевите и јади, кои беа со нив, ги чуја зборовите што им ги рекоа Гадовите
синови, Рубимовите синови и Манасиевите синови се смирија, тогаш свештеникот Финес, синот Елеазаров, им одговори на Рубимовите синови, на Гадовите синови и на Манасиевите синови, сега сознавме нека е Господ меѓу нас, зашто не му изневеривте, така ќе запазивте Израелевите синови од Господовата казна. Свештеникот Финес, синот Елеазаров, и кнезовите си отидоа од Рубимовите синови и Гадовите синови и се вратија од Галатската земја во Хананска, така Израелевите синови и им го кажа одговорот. На Израелевите синови им беше мил тој одговор го фалеа Бога и се откажа од наумот да удрат против нив и да ја запустат земјата во која живеа Рубимовите синови и Гадовите синови. Рубимовите синови и Гадовите синови го нарекоа жртвеникот Ед светоштво, зашто рекоа тоа е сведоќство меѓу нас, Господе Бог,